Се наоѓаме пред зградата на познатата битолска гимназија Јосип Броз Тито Битола, на која подолго време се работи на фасадата. Овие заштитни мрежи, кои што тука ги гледаме, со месеци ја попречуваат природната светлина во училниците на над 750 ученици. Вакви услови за работа за учениците и за наставниците едноставно се недозволиви. Оваа локална самоуправа, која што е 12 години под ВМРО-ДПМНЕ на чело со Владимир Талевски, а 10 години ВМРО-ДПМНЕ на централна власт, имаше доволно време да санира вакви згради во периоди кои што се соодветни согласно институциите за кои зборуваме. Ваков проект можете да работите во летен период, не на сред школска година, попречувајќи ја светлината, а со тоа и нормалните услови за работа на учениците. Ова што го прави ДПМНЕ во овој период, го прави ништо друго, туку само за политички, предизборни, маркетиншки цели. Јас сум убедена дека граѓаните ваквата прерачуната грижа на оваа власт на ВМРО-ДПМНЕ ќе умее да ја препознае и на локалните избори ќе ја даде поддршката на СДСМ.